Деновиве нов играч на фудбалскиот клуб Слога во Виница е искусниот офанзивец Игор Георгиев, кој во редовите на Виничани доаѓа од праволигашката екипа на ГФК Тиквеш од Кавадарци. Се работи за играч кој има големо искуство во македонскиот фудбал, а во својата кариера Игор има настапувано и за Тиквеш, Каменица, Саса, Детонит, Плачковица, Вардар Неготино и други. Покрај ова засилување, членовите на управата на клубот интензивно преговараат и со неколку други квалитетни фудбалери, зашто во следните денови се најавува дека ќе бидат промовирани како фудбалери на Слога за втората полусезона во третата лига Исток.